Учениците од основното училиште Байрам Шабани во Куманово принудени се да бараат столчиња по другите училници. Наставничката по физичко образование Джейлане Салмани, откако ги смести учениците во кабинетот по музичко, рече дека ова не е единствениот проблем на оваа образовна институција. Има недостатоци, шетаме по училници. Една училница компензира друга. Секогаш кога некоја одделение има час по физичко, тогаш одиме во таа училница за да држиме настава. Талкаме од први до трети кат за да најдеме слободна просторија, а потоа друга дополнителна грижа ни представува инвентарот. Ова состојба го принуди Советот на родители да побара донација од Германија за да обезбеди клуб и столчиња. Иако тие треба да се бесплатни, Советот бара пари од учениците за да се плати транспортот. А прв момент е нух јам кујда стари класас. Слушнав дека ќе има донација, меѓутоа истото го слушнав и пред 3 години. Од Австрија ни донесоа клупи и столчиња за учениците и за нас наставниците. Во моментов не сум класен раководител и не сум известена, но ако сакате, прашајте ги учениците. Каса поле? Ај кени дон? Председателот на Советот на родители Армен Дестани вели дека управата на училиштето не е во можност да плати 2000 евра за транспорт. Тој рече дека Советот одлучил да побара по 100 денари од вкупно 1200 ученици на основното училиште Байрам Шабани. Доколку сумата не е доволна, тогаш парите ќе им бидат вратени на учениците. Потоа ќе бараме други начини за да обезбедат средства за неопходниот инвентар. Доколку не успее и ова, тогаш некои други училишта се заинтересирани да помогнат во обезбедување на потребниот инвентар. Од Општина Куманово вела дека буџетот е ограничен и единствена опција са донациите. Од Министерството за образование вела дека во државните училишта не треба да се бараат пари од учениците, но не дадоа одговор зошто тие не преземаат мерки. Од училиштето Байрам Шабани вела дека постојано доставуваат барања до Општината и Министерството, но никогаш не добиле одговор за овој проблем.